Прилеп денеска одбележува 71 година од ослободувањето. По тој повод денеска делегации на локалната самоуправа, борците на граѓани и партии положија цвеќиња на спомениците на Методије Андонов Ченто и на Кузман Јосифовски Питу во центарот на градот, на могилата на непобедените и пред споменикот во местноста Песјобрдце, каде што се одвивале завршните борби за ослободувањето на градот на 3 ноември 1944 година. Прилеп е еден од градовите кој одиграл значајна улога, не само во Македонија, туку и на овој дел на Балканот, во таа антифашистичка револуција. Поради огромниот број жртви кои ги има дадени народниот херој, градот беше прогласен за град херој во Народноослободителната војна. Со достојна почит овие генерации и идните генерации за сите жртви кои се имаат направено низ историското минато за Прилеп и Република Македонија, треба да ги следиме ние нивните чекори и да ја продолжиме и понатаму борбата за Прилеп и Македонија, а тоа е економски просперитет и подобар живот за сите граѓани на Прилеп и на Република Македонија. Да живее Република Македонија, да живее Прилеп. Со посетата на Песјобрдце оддадена достојна почит на жртвите кои го дадоа својот живот за слободен Прилеп и слободна Македонија. Денес им оддаваме почит на сите оние жртви и сите кои што придонеле во ослободувањето на нашиот град Прилеп. Нивните дела понатаму ги продолжиле многу прилепчани кои што допринеле за развој на нашиот град и затоа преку Советот на општина Прилеп ги доделуваме највисоките признанија како град, тоа се третоноемвриските награди, со што им даваме признание, благодарност и почит на сите овие прилепчани кои што во изминатите години го продолжиле делото на загинатите борци за ослободување на нашиот град и го издигнале денес Прилеп во еден модерен урбан град каде што имаме просперитет, развој и иднина за живеење во нашата држава. Денеска во центарот на Прилеп се поставува 10-метарско спомен обележје на Крали Марко. Споменикот се поставува на градскиот плоштад Методије Андонов Ченто, како дел од туристичката понуда на Прилеп. Поставувањето на споменикот е во рамките на одбележувањето на 3 ноември, празникот на градот Прилеп.